Тетовци немаат мир од комарците. Речиси секој жител, како овој случаен минувач кој живее во центарот на градот, е немилосердно искасан од овие штетни инсекти, кои во голем број се појавуваат во вечерните часови. Граѓаните велат дека не паметат толку голема наезда на комарци како годинава. Дел од нив избегнуваат да излезат од дома, ниту пак отвораат прозорци. Па би требало да се прска. Бидејќи правам секоја година, мислим, пред почетокот на летната сезона, горештините, знаете дека се појавуваат комарците и се прскаше, колку што знам, и во одредени места повеќе. Повеќе се прска, а ова година не сум приметил до ден денеска дека има нешто прскано. А како се справувате? Па, не знам, никако, дома кој како може, како стига, се снаоѓа. Ја со пчели се бавев, немав проблем. Меѓутим, некои се алергични многу. Ги има доста. Треба да се прска. Од општина Тетово велат дека против комарци прскале и во јуни и во јули. На 7 јуни годинава беше извршена првата дезинсекција на територијата на општина Тетово за уништување на возрасните форми на комарци и останати штетници, а втората фаза од овој процес се изврши веднаш по 30 дена од првата. Зависно од потребите, но и во договор со Институтот за јавно здравје, ќе се изврши и третата дезинсекција. Од Центарот за јавно здравје Тетово велат дека нестабилното време како резултат на климатските промени, каде имаме чести обилни врнежи од дожд и сончеви периоди, се главната причина за зголемената појава на овие штетни инсекти. Велат дека сите општини согласно акциониот план треба уште во месец март или април да извршат ларвицидно прскање, а потоа уништувањето на комарецот да продолжи во текот на летниот период. Само на овој начин можеме да го заштитиме населението од наездата на инсекти. Значи, имаме ларвицидна дезинсекција, кога комарецот го уништуваме во фаза на ларва, тоа се прави во месеците март и април, и адултицидна дезинсекција, тоа е уништување на возрасни, овај, комарци, и се врши во месеците мај, јуни, јули, август, по потреба и во септември. Најдобро е да се врши и едната и другата и тогаш имаме најголем ефект. Тетово, но и ретко која општина од полошко извршила ларвицидно прскање против комарци, кои во последниве години се чести преносители на заразни болести како западно-нилска треска, болест од која во 2012 година шест лица од Македонија се заразија, а три од нив починаа.